Првиот човек на општината вели дека граѓаните биле дисциплинирани и ги почитувале мерките против коронавирус, а сега со полицискиот час и тие се казнети заедно со другите соседни општини, каде воопшто не се почитувале препораките. Domethënë, komuna e Zhelinës Општина Желино и понатаму смета дека одлуката на владата е неправедна и некоректна за општината, бидејќи кај нас во последните 10 дена не е евидентиран ниту еден случај на ковид-19. Оваа одлука за изолација и забрана за жителите со полициски час е неправедна, бидејќи сите ние бевме внимателни, апелиравме и граѓаните максимално ги почитуваа мерките и сега на крај сме казнети, како останатите општини кои не се покажаа внимателни. Masa dhe në fund Дел од жителите не веруваат во вирусот, некои пак сметаат дека треба да има полициски час, затоа што населението во Полошко не било дисциплинирано. Колку што гледам, тука воопшто нема правда. Веќе три месеци трае ова со короната, а ние немаме видено ниту еден болен или починат од коронавирус. Само манипулираат. Добро е народот да се опамети. Самите си го правиме ова да има полициски час, што да им правиш, ниту маска не носат, ниту ништо. Градоначалникот на Желино, Блерим Сејдиу, вели дека службено се обратил до владата за укинување на полицискиот час во неговата општина, но до сега не добил никаков одговор.